Денеска зборуваме за цвеклото. Цвекло, зеленчук кој што е неодменлив дел од есенската, меѓутоа и од зимската трапеза. Господине Ангелов, кога се сади цвеклото и кога му е неговата берба? Прво, добро утро до сите граѓани на град Штип. Цвеклото се сади во текот на цела година, што значи ово цвекло е садено сега моментално на 25 август. Иначе почнуваме од март, од март почнуваме и секој месец садиме по некоја количина, речеме одредени, колку мислиме дека ќе продадеме, а последното садиме го во октомври месец. Кога е бербата? Бербата за 100 дена. Значи за 100 дена може? Од денот на садењето до бербата е 100 дена. Дали бара посебни услови? Не, цвеклото е една култура што може секој да ја произведе. Секој. Ако сака, нормално. На секоја, а посебно ако има миле, пожелно ти, ако речеме, сега малку ќе докажеме на гледачите, види сега. Цвеклото, ако е тврда земјата, речеме, види сега, цвеклото до тука е црвено, надоле белинкаво, што значи дел од цвеклото се гледа над земјата, ако е тврда земјата. Ако е мека земјата, целото цвекло е црвено. Да. Добро, како јас да знам дека ова, еве, на пример, цвекло е квалитетно? Пошто? Еве, види, прво се гледа дека е вчера копано ова цвекло, а ова ти е ново цвекло, мада ова е садено на 26 август. Значи, ново цвекло, младо цвекло. Секој што го е земал, пак доаѓа да зима, што значи, гледа се. Види го, бојата само ја види. Жар црвено. За, да. Значи, поцрвено не може да биде. Добро, имаше и едно друго цвекло кое со друга, со бела боја, или како беше? Тоа не е квалитетно цвекло. Значи, чим има далги во цвеклото, чим има решки белинкави, значи тоа е многу слабо цвекло, значи неквалитетно цвекло. Да. Има ли интерес и која цена? Ја мислам дека прилично го зима цвеклото, цената е 50 денари. 50 денари. Дали им бараат некој совет затоа што есенско, зимско? Знаете, за зимница повеќе го користат сега свежо цвекло. И млади и стари користат го повеќе свежо цвеклото. Да, велат природен лек, да речеме, за слаба крв, слично. За крвта е бербер. Значи не бербер, него прилично помага. Во продолжение, ова се цените на останатите земјоделски производи што се нудеа на тезгите од овој петочен пазарен ден во Штип. Тиквички 20 денари за парче, домати од 30 до 50 денари за килограм, тиква 35 денари за килограм, краставици од 20 до 35, пипер од 50 до 85, карфиол 60 денари за килограм, круши од 100 до 150 денари за килограм, јапонско јаболко 50 денари, спанак 60 и прас 450 денари за врзоп.